Тој дојде зашто го чекавме со векови, зашто знаевме дека еден ден ќе дојде. Дојде и го оддели светлиот час од темниот ден, од темните времена. И ни кажа како да го употребиме своето време, зашто историјата веќе не ќе може без нас да почне. Тој му ја позна, му ја погоди мислата на секој што му се јаде леп. И ништо не остави неразбрано од потребите на човекот во патувањето на човештвото. И ништо не остави далечно од далечината меѓу народите. Тој isfrли разликата меѓу јазиците со својот збор разбирлив за сите, за земјоделците и за рударите, за ѕидарите, толкувачите на убавите соништа во недогледното јаве, за оние под земјата, за оние над земјата. Тој учествуваше во секое создавање. И секој наш пейсаж, сечија надеж, беше препознатлива во неговиот поглед што допираше напред до нестемнетите ноки, до неразденетите денови. Тој не поучи како да победиме, кај да го чекаме изгревот, како да го читаме. Зашто на која страна бевме ние? Таму требаше да биде и сонцето. И ни кажа што да правиме со слободата, како да ја преведуваме љубовта што е вечна обнова, нарачена иднина на светот и на светлината, постојано што ја покажуваме, постојано што ќе не покажува. Во преломните и револуционерни мигови, кога се обликуваат големите визии на еднината, се раѓаат великани за да ги трасираат појасно патиштата на борбата до слободата и мирот. По-безпримерна да биде храброста и пожртуваноста за остварување на колективниот идеал. По-незаменлива жетта за праведност и достоинство. Да се видат повисоко преобразбите на животот, целта на она што е цврсто верување напред, за да ја обележат епохата со својата личност и дело. Таков великан, кого југословенските народи и народности и целото слободолюбиво човештво ја имаа среќата да го имаат во едно од најзначајните раздобја во својата нова историја, беше Јосип Броз Тито. Со својот прометејски и докрај револуционерно исполнет живот, со гигантското дело што го вгради во југословенската заедница на братски и рамноправни народи и народности, со придонесот што му го завешта на светот, Тито беше и останува инспирација што ги вдахнови и ќе ги вдахновува светлите вертикали на слободарскиот и градителскиот дух на човекот во неговиот устрем кон среќна сегашност и секогаш посреќна утрешнина. Во југословенската народна и уметничка револуционерна поезија,
Инспирацијата и мотивот Тито ке се јави уште во време на народно-ослободителната борба и револуцијата, кога Комунистичката партија на Југославија на чело со Тито беше единствената организирана сила која го поведе народот во решавачка битка против фашистичките окупатори и домашните предавници. Во тие тешки услови, кога низ крв и оган се раѓаше новата југословенска стварност, како и страниците на новата југословенска литература, Тито беше опеан во стиховите на поетите кои чекореа со него во храбрата колона на непокорот, како сакан и неустрашив врховен командант, како хуманист и визионер. Во борбата, младинецот борец вјуриш раснел, калел снага дрен. И газејки по крваво море, знаел, иде победнички ден. Борејки се тој веќе валнено. Загинам ли, Тито неке жив. Брег ке најде од морево темно, ке распрска меч хоризонт сив. Затоа и беше толку голем восхитот и кај поетите кои се уште во партизански облеки веќе ги пишуваа своите песни на мајчин јазик, цели поетски текстови во кои се говори за Тито, за љубовта кон него, за неговиот татковски усмивнат лик, за величенствениот пат што е минат со водачот и херојот Тито. Година една нова, снег, штом ќе скрие Борје, најмила песна Тивко ќе почнам јас за Тито, за 7 офанзиви, за млади синој гора, Тивко ќе сплетам, Тивко, приказна, цветна китка. Денес, друже Тито, јас песна ти праќам, песна што ја пеат моите родни браќа. Силна верба блика, друже Тито, во неја. Безброј млади срца топла љубов леат. Почуј, друже Тито, наш соколе вишен. Почуј како земја в топла љубов дише и на нејни гради нова младост расне, како цвеќе нежна и козора јасна. Во Маврово, каде бригадите млади со грохотен еко тешки крампо испуштат, во Железник, каде нов Титан се гради и каде не само, и каде не уште. Денес, друже Тито, јас ти песна праќам, песна што ја пеат моите родни браќа. Песна силна верба, песна што не снажи. За љубовта наша, делата ќе кажат. Вакви и слични обраќања, со ист подход и блиска говорна фактура, можеме да сретнеме и во поетските текстови и на други творци од тој период. Но треба да се каже дека естетското рамниште на повеќето од нив е мошне кревко, пристапот типизиран, формата шаблонизирана. Тоа се поклопува со тогашните уметнички сваќања на поезијата, неослободени се уште од црно-белото одразување на стварноста, со манирот на едно нагласено колективистичко чувство, а без подлабоки индивидуални продирања во можностите за помодерен третман на ваквата тематска преокупација, за нејзино поуниверзално творечко трансформирање. Таквите песни ќе бидат напишани подоцна, кога всушност и целата современа македонска па и југословенска поезија од втората половина на 50-тите години ќе тргне по нови, модерни патишта на поетскиот израз, разгрнувајќи ги своите вистински творечки можности и освојувајќи значајни искуства на својата поетска артикулација.
го допре небото со дланките на надежта и порача над звездата да изгрее. Неговото име, како и зората, секогаш е присутно, а во исчекување. И уште светлина за неговиот изгрев. Име пишувано со прстите на кои пукаат плускавици, како зрната на гумното под молните на копитата. На нашите знамења, неговата насмевка. Насмевката на сите храбри. А во зборот негов недооден предел за тие што умеат да веруваат. Неговото име со крв и со надеж испишано до твоето име слободо. Секогаш неразделно сврзан за судбината на својот народ и својата земја, за судбината на нашата работничка класа, чии што историски интереси толку предано ги извршуваше во целиот свој живот, во сите етапи на својата голема револуционерна дејност, Тито израсна во символ кој, како што убаво се вели во една песна за него, заслужува песна посилна од зборовите. Зашто кренат до степенот на жива легенда, но со елементите на реалната животворна обележаност, мотивот Тито се преточува во стиховите на поетите како сведоштво на длабоката приврзаност кон идеалите, решителноста и вистината на патот по кој не поведе тој. Тој на мислата смисла и дава. И дава простор на правдата. На честа, со чест и ја враќа доблеста. Тој сончева пирамида на човекот му дига за слава. Тој на морнарот му го одредува патот в бескрајноста, под звездениот сјај да стигне со коработ до својот за слобода сонуван крај, каде што цвета на смевката на братот. Тој светлината ја одвојува од мракот и не води напред во името на вистината. Тој ја мрази смртта. Клеветата од кината им ја враќа на сите во мракот, со порака не потемнува никогаш зракот. Тој е во нас со се што сме ние од искони, а и се со се што на народите кај нас и во светот им годи. Тој е мислата од мисла што се роди, срцето човечко, сал за човечко срце да бие. Пеј силна песна за да не те откријат како неја. Но на нејакото и слабото подај му раце и поведи го со себе. И создавај време и патиште. Ти си син на каменот и молните, на луњите дај им правец кон морето. Својот чекор вклучи го во народот и секој со секого нека се обединува, како што се обединуваат светлините во сонце и плод. Нека ме испијат лути болести, нека ме распрчат горди шумски ѕверки ако го изневерам Твоето име. Ти што си дел од пределот што разбудено говори како прелепа порака на еднината. Ти што излезе како молнија од ноќта, што го претвори својот ум во Југославија, што надежта ја замени со вистина за светот во слобода. Нека ме испијат лути болести, ако го изневерам Твоето име. Ти што знаеш и во дното на песната што се крие, што ме поведе со Тебе во оган да влезам. Твојата реч е излиена во искри и за цветот
и кога молскавици татнат во градината на ветрот, и кога бури ездат над светот. Знаеш и на темниот океан да му спротиставиш убавина, зашто ти си сонце што звезди, о сонце што ке звезди. Од нашите срца, исполнети со Тито, потече река од рози кон светот. И волшебството го магепса ти, што од камен создаде роза. Тоа е најзвезденото име на мојата татковина. Трепире од Гевгелија до Триглав. Тој се појавува од светлина и во светлина се претвора. Тој е вечен како народ, од народот извира, во народот се влева. Тој е огромно срце на народот, тоа чука за мирот на сите. Тој е толку обичен човек, другар. Го поздравуваат милиони по континентите и сакаат топло да му стискаат раката. Им ја расне надежда. Им ја гледа иднината. Една морска звезда со неговото име на небото осветлува. Тој е најсјајната звезда на небото. Од дедо на чедо, народот бил жеден за оној ден. Така беа создадени песни, долго носени и доживеани, кои видно го збогатија и осовременија изразниот простор и фундусот на нашата современа револуционерна поезија, како по широчината на тематскиот опфат, така и по богатството на асоциациите, стилската перфекција и осмислената и јадровита символика. И денес е празник, ден на сите сказни, за оној строј, за оној бој, што вивна ко пламен, развеан по знаме, на денот твој, на денот мој. Шуми
Заземајки така истакнато и значајно место во тековите на поновата југословенска и македонска уметничка револуционерна поезија, мотивот и инспирацијата Тито, неговата светла и голема личност, неговото велико дело и натаму остануваат како предизвик за поетите од денешните и утрешните поколенија. Со тоа песната за него ќе продолжи да се вградува и извишува во континуитетот на творечките процеси на нашата револуционерна поезија, како еден од нејзините најсуштински, најживотворни делови, како нејзина маркантна и отворена инспирација. Завет пред тебе што собираше семе од сите татковини и го фрли во пределите на нивната иднина. Завет пред твојот топол збор што ги стопи сите окови. Завет пред небото на татковината што го насели со звездените имиња на твоите војници. Завет пред длабоките корења на дабот што кога ќе зашуми ги ниша на дојдените времиња. Завет пред мајките и плодот во нив, низ тебе што го чуја топлиот збор на оваа столетие. Завет пред даровите и песната на мајсторите дури го креваат покривот. Завет пред литиите на далечните лета во кои стасуваат жетвите. Завет пред топлиот ветар што подува од насока на морето. Завет пред незнајните ветришта и луњи, на оние што допрва ќе дојдат. Завет пред децата што ги собираат цветовите врз нашите ребра. Завет пред пламенот на љубовните знамиња што се веат на распаќата на вековите. Завет пред поколенијата на татковците и мртвите што пукаат в земји. Завет пред тврдините од кај што се гледаат народи како надоаѓаат од звездените доби на иднината. Од левата страна, каде што ти е срцето, стојам на твојот пост. Слепа за сите светлини, освен за твојата. Додека стојам на твојот пост, од левата страна, каде што ти е срцето, овој миг сакам да се скаменам. Така вечен ќе биде мојот доказ за твојата одбрана. Се упати сејачот по полето на векот со отворени дланки, од кои се истура семето на безбројни бразди, како јато од птици што лета по своите гнезда. На изгреј сонце се упати, на изгреј сонце. Сега се ведне сонцето спроти неговиот лик, погледот да му го прибере, мечтата да му ја смири. Но тој занесено оди кон својата замислена цел, внесен во работата своја, во светлината што се претвора. И додека веќе неговите раце продолжуваат да сеат, зад него веќе полето на времето плодовите ги збира. И дури така се оддалечува, возајди сонце, зрното што го фрла во срцето на човекот, во градите на детето, што ене веќе оди по неговата бразда и зачудено гледа. Сејачот мирува. Но не мируваат семињата во кои веќе се претворил.